koji čovjek je mudar? Onoj koji uči od sebe. Koji čovjek je silen? Onoj koji zna da se sovlada sebe si. Koji čovjek je bogat? Onoj koji je zadovoljan sa svojata sudbina. Ponekogaš je neophodno da se odkažemo od zamislata na život od koji smo ga isplanirali, za da može da ga prihvatim i život od koji nisi slučao. Imaj vreme da plaćeš. To je pokažilo goleminata na tvoje to srce. Имај време да мислиш. Тоа е клуч на иднината. Имај време за работа. Тоа е цената на успехот. Имај време да читаш. Тоа е извор на знаењето. Имај време да си играш. И повторно ќе бидеш дете. Имај време за смејање. Тоа е музика на душата. Имај време да се смееш. Тоа е музика за срцето. Имај време за пријателство. Тоа е патот до среќата. Имај време за сонување. Тоа е патот до цвестите. Секој ден треба да се бара и да се наоѓа во убавината на цветињата и во поезијата. Да се разговара со животните. Од денот поминат со соништа. Зајди сонце. И освежително ветре, нема поубав ден. Ако сакаш да имаш големо срце, не треба да си голем. Се носиме од детството. Ние сме тие кои ги зборуваме зборовите. Зборовите се тие кои зборуваат за нас. Никој не може да ја дочека зората, а да не помине низ ноките. Не плаши се да се бориш со свените соништа. Само бутовните души се способни да го следат патот на срцето и да се играат со собствената среќа. Тоа е тајната на животот. На животот не треба да му гледаш в лице. Доволно е да го почувствуваш. Редки се таквите мигови во нашиот живот. Мигови на тиха. На длабока се опфатна исполнетост на душата. Ако знаеме да ги примаме како дар од скржавата судбина, како неповторливи и необновливи делчини од превратливата среќа, тогаш ќе ја знаеме и цената на радоста, која не секогаш се продава на пазарот на животот. Да окористиш милувањето на воздухот, вдишувајќи го со полни гради, да уживаш во сончевата светлина. Ете, тоа е животот. Живот. Тоа си ти, тоа сум јас, секој од нас и сите ние заедно.